прашање. Прво, моето кратко видување е следно. Со истата екипа во Републичкиот судски совет не може да се очекуваат поинакви резултати. Ако оваа екипа во РСС продолжи да биде на тие позиции во следните 2 или 3 години, јас сум песимиста дека ние ќе имаме подобрување во правосудниот систем или зголемување на авторитетот на Судскиот совет по однос на другите судови во Македонија. Затоа моето дополнително прашање е дали имавте веќе разговори на оваа тема со европскиот експерт од областа на правосудството, господинот Хорватин, и второ, поврзано со оваа тема, бидејќи Републичкиот судски совет е законски регулиран со закони кои што се гласаат со двотретинско мнозинство во собранието, доколку се предложи одреден закон за, како што рековте, темелна реформа на Судскиот совет, дали може да очекувате, освен парламентарното мнозинство кое што ја дава поддршката на актуелната владина коалиција, да обезбедиме двотретинско мнозинство за темелна реформа на Републичкиот судски совет? Благодарам.